Почитуван јавен обвинител, ние ќе ве држиме за збор. Будно ќе го следиме вашето работење и работењето на јавното обвинителство, заради тоа што тоа е. За жал, овде треба да бидете почесто и треба поотворени да бидат и другите пратеници кога разговараме за вакви битни теми, заради тоа што од вакви дискусии можеме да извлечеме одредени и очекувања и заклучоци, а од друга страна, вашите говори секогаш се многу зборуваме, ништо не кажуваме и не можеме точно да знаеме што се очекува во наредниот период, меѓутоа добро е да разговараме. Еве, гледаме дека во новата стратегија која што имат за борба со корупцијата, видовме дека во вторникот, ми се чини, има најава дека ќе има и електронска евиденција на предметите кои што ќе бидат во јавното обвинителство, како што разбрав од медиумите, заради тоа што тоа кај нас сѐ уште не стигнало, не сме виделе, меѓутоа тоа е небитно. Она што беше мојата интенција е дека вие, како државен јавен обвинител, кој што ја има највисоката функција во јавното обвинителство и во обвинителството во целата Република Македонија, од вас треба да потекнуваат и измените на законите, од вас треба да потекнуваат одредени промени, како во системот на јавното обвинителство, така и во, значи, во више, основно и така натаму во јавните обвинителства низ цела Македонија. Бидејќи, морам да потенцирам она што е многу суштинско. Сите, и вие, како јавно обвинителство, па и Советот на јавни обвинители, цело време зборувате исто. Меѓутоа, треба да зборувате и со пратениците. Потребни се промени. Суштински промени и законски промени, кои што вие треба да ги поттикнете, да седнеме и да разговараме заедно, за да можеме да ги спроведеме и во Република Македонија да имаме разработен и нов систем кој што ќе почне да функционира. Сѐ додека немаме доверба во судство и обвинителство, ние држава не можеме да очекуваме дека ќе има. Ви благодарам.